Cupra Born е првото електрично возило на перформансната марка на Seat, кое ќе биде понудено во 3 верзии различни по силата на моторите и капацитетот на батериите. Неговото комерцијално лансирање е закажано за крајот на годинава, кога ќе се објават сите поединости. Според снимките се гледа дека делува модерно и спортски, засилувајќи го имиџот што го негува шпанската марка. Тука дизајнерите од Martorell имаа потполно одврзани раце. Тој е технолошки близнак на Volkswagen ID3, со кого ја дели платформата, но е за 2 см поблиску до асфалтот. На меѓуоскино растојание од 2,77 метри развиена е каросеријата долга 430 см со приближно простор како кај германскиот брат. Околу моторизацијата повеќе е јасно дека основната изведба ќе има мотор од 150, додека најсилната ќе доаѓа со 231 конска сила. Батериите ќе овозможат автономија од 340 до 540 км во зависност од моделот. Она што ќе им се допадне на љубителите на динамичното возење е опционалниот e-Boost, резервиран за најсилната изведба, способна да забрза до 100 км на час за 6,6 секунди. Со големиот пакет батерии од 77 кWh, спринтот трае подолго поради поголемата тежина. Батериите можат брзо да се полнат. Според производителот, ова значи дека во идеални случаи може да се постигне опсек од 100 км за 7 минути полнење. Во внатрешноста доминираат спортските школкасти седишта, чие јадро е направено од рециклирана пластика. 12-инчниот дисплеј на допир во средината на контролната табла е стандарден. Во однос на конективноста, Борн може да се поврзе преку ново лансираната апликација My Cupra, преку која може да се провери статусот на полнење на автомобилот преку телефон. Cupra Born од септември ќе се произведува во Цвикау заедно со ID3.